Ovije deca mova nešto da se napoje, mova da se napoje to i centar su smestuvački kapaciteti. Što ki bide su decata posle nas. Znači, i su idnite generacije. Znači, svetskata statistika kažuva дека се повеќе и повеќе деца за джавки има со посебни потреби. Ние бававме 1% од буџетот на општина Штип. Значи за проектот имаме изработено проект, значи како би било уреден тој простор, исто бававме земјиште. Значи за да се изгради овој објект ние сме свесни дека нема да биде преку ноги. Сакавме значи стратешки во наредните неколку години, 3 до 4 еве, да се изгради и да се опреми тој објект. Со тоа што има многу странски фондови.